Денеска е вториот промотивен настан на ресурсниот центар на родители на деца со посебни потреби. Првиот се случи вчера во Битола, во хотел Милениум, во партнерство со родителската организација Марко Поло. Денеска сме во Струмица со Сдруженијето за поддршка на лицата со Даунов синдром Вера. Ресурсниот центар е една чадар организација, еден сервис кој е осмислен на тој начин што би ги информирал родителите, би ги собрал сите информации кои ги интересираат родителите на деца со посебни потреби и тие би ги направил широко достапни до комплетната јавност. Идејата на ресурсниот центар постои 2 години, меѓутоа во тие 2 години се работеше на развивање на политики, на обука, на детектирање на родители кои сето тоа можат да го направат да функционира, а од пред 6 месеци започна етаблирањето со поддршка на УНИЦЕФ, значи ресурсниот центар е комплетно финансиран и овозможен од УНИЦЕФ. Започна се етаблира тој центар кој би ги содржал сите тие ресурсни материјали. Идејата позади ресурсниот центар е да не се да имаме заеднички именител, значи да не се дела лицата со посебни потреби на лица со Даунов синдром, аутизам или церебрална парализа, туку точно да се најде тој заеднички именител, односно лица со посебни потреби и сите информации кои нив ги засегаат од социјалната сфера, образование, здравство и тие да ги ставиме на едно место, кое место тоа го правиме преку неколку медиуми, значи имаме инфолинија каде што има која е постојано отворена од 9 до 17 часот секој ден, каде што може да се добијат најразлични информации. Потоа го имаме нашиот вебсайт кој во постојано се полни со нови содржини. Тие содржини се сето тоа што е достапно во Македонија, меѓутоа имаме и огромна поддршка од Америчко здружение на родители Пейсер, кој работи на истиот принцип, значи тоа е еден сервис на родители кој произведува различни материјали кои на родителите би им биле помногу потребни, на пример, протоколи како да се запише дете во образование, протоколи како родителот треба да менаџира состојбата. Значи, на различни пишани документи, процедури, правилници, кои понатака би им го лесниле функционирањето на семејствата. Идејата позади ресурсниот центар не е тој да се етаблира како здружение во сите градови, туку да ги собере сите локални чинители, нели сите локални здруженија и регионални здруженија и нив да ги поткова со овие знаења и на тој начин да се регрутираат сите родители во една заедничка борба. Освен информации, ќе нуди ли некаква друга поддршка ресурсниот центар? Ресурсниот центар имаме 3 активности кои се главни активности, една на која сме посебно горди е родителската поддршка, затоа што како ресурсен центар сметаме дека акумулираното знаење од родителите е бесценето и секој родител кој веќе го поминал патот би веројатно би дал најдобри насоки на друг родител кој сега има ново диагностицирано дете. Во нашиот етаблираме сервисна поддршка со 23 родители со најразличен тип на хендикеп, кои се некои се во Скопје, имаме во Струмица, во Битола, во Штип, во Велес, значи распоредени се низ Македонија и идејата е значи да може да родителите на новодиагностицираните деца да се спојат со овие кои веќе ги поминале своите индивидуални борби и на тој начин да има повторен проток на информации. Другиот сервис е другата услуга која сервисот ресурсен центар ќе ја нуди е обуки на родители за самозастапништво и за остварување на нивните права. Во рамките на проектот досека изработивме 2 водичи, едниот е родителски аспект кој ги покрива сите сегменти на социјалниот, општествениот, образовниот систем, меѓутоа повторно од родителски аспект. Тоа е тука се обработени теми како значи сите права да се остварат кога се наоѓате низ тие лавиринти. А од друга страна имаме и правен водич кој го изработуваат правници. И на тој водич во суштина ги содржи сите закони кои ги засегаат лицата со посебни потреби и служи како еден подсетник, како една едукацијска алатка која би требало да ги едуцира родителите како да се ги остварат своите права. Тоа е едниот сегмент на правната поддршка, а другиот е обучување на правници кои би специализирале точно во овој сегмент, значи како да ги одбранат правата на лицата со посебни потреби доколку некоја семејство се соочи со дискриминација, низ правниот систем да има стручна поддршка која би можела да ја ангажира тоа семејство, тој таа мрежа на правници ќе биде достапна на нашата веб страна и преку локалните партнери и тоа семејство точно би знаело кого би кој точно се разбира од целата таа проблематика за да може нели соодветно да се води случајот. И третата мрежа на волонтери, значи покровителската и правната, е мрежа на волонтери на професионалци. Тоа се волонтери од најразлични профили кои дефинираат однапред на кој начин би можеле да помогнат на семејствата, советодавно, физички нели
тука имаме дефектолози, психолози, социолози кои повторно преку оваа телефонска линија, би се телефонската линија веруваме ќе стане достапна со овие настани многу повеќе, би можеле родителите да дојдат баш до правата информација. Значи, целта е вистинските информации во правото време, бидејќи она што е најважно за лица да се посебни потребни од сад многу побрзо. Очекувам, значи, многу повеќе врати се затворат како времето поминува и многу е важно родителите на новодиагностицираните деца, па и оние во одмината фаза кои не ги знаат своите права, нели да стигнат до правата информација. Прашање, имаме ли некаква статистика колков е бројот на децата со посебни потреби во државата? Сега за сега нема таква статистика и се надеваме дека понатака како што ќе се етаблира центарот ќе успееме да стигнеме до некој регистар преку локалните партнери. Тој регистар е некој општа цифра од некој 8% кој е на европско ниво, дека 8% од целата популација во Европа се представува лица со посебни потреби. Меѓутоа сметаме дека за унапредување на тие права треба да се знае конкретната бројка, па на тој начин да се дефинираат кои се нивните конкретни проблеми и верувам дека тука со расположение на сите државни институции би можеле да се унапредат тие права, бидејќи искрено од нашето искуство до сега расположението е големо за соработка и од институции, и од државата, и од образованието. Веќе како ресурсен центар сме дел од многу комисии, од многу настани каде што се обработуваат овие теми и верувам дека со заеднички напори ќе стигнеме нели и до такви решенија. Наредни градови, кои се за промоција? Вчера, како што кажа, бевме во Битола, денеска сме во Струмица, продолжуваме во Гостивар и во Тетово, и тоа сакав исто да го нагласам, бидејќи ресурсниот центар работи на сите материјали да бидат достапни на родителски јазик. Нашите материјали со повторно со волонтерска поддршка се преведени на албански, се надеваме дека во наредниот период ќе ги имаме и на турски, на ромски, на сите јазици да бидат што подостапни до нив. Продолжуваме со настаните во Гостивар и во Тетово и во Скопје, еден поголем настан каде што ќе бидат овие настани се наменети за родители и здруженија. Меѓутоа, имаме еден поголем настан каде што ќе бидат вклучени сите институции од различни сфери, од здруженија кои не се партнерски, веќе имаме 12 партнерства низ различни градови и се надеваме дека на едно место ќе можеме сите да ги собереме и да ја направиме следната стратегија на ресурсниот центар.